не се луѓето изненадени дека ете собранието си даде колективен одмор си глас. Тоа е најлошо. Јас не мислам дека е лошо. Значи, тоа е еден буржуаски парламент. Не, сакам да кажам. Во целосна смисла на зборот, значи, во целосна смисла на зборот. Ако низ пропагандата нас ни делува, мислам, не нас, но на мнозинството, дека ете таму нешто може да се реши. Ја ви гарантирам дека утре да се договорат парламент да има од 12 души, претставник од секоја политичка партија, исто ќе функционира. И помали трошоци и све. Во друга смисла, она, Извини, да, ја во друга насока. Ама работа, баш интеракција околу истото зборуваме. Поентата ми беше, на нив не им е намерата ние дали ќе им веруваме во однос на тоа што го работат и што ни го презентираат. Впрочем, тоа им е намерата на нив, да сме индиферентни во однос на, да не сме заинтересирани. Впрочем, ја така ја започнав реченицата. Не бев заинтересиран да копам подлабоко. И оној нема да биде, овој нема да биде, и тие си продолжуваат. Тоа им е и намерата, повторувајќи ги тие исти, сите бесмислици, лаги и така натаму. До тој степен за да ние бидеме, да не бидеме веќе изненадени, да не бидеме шокирани, да бидеме имуни на тоа.